Бензините од ноќеска на полноќ поевтинуваат за 1,5 денари по литар. Цената на дизел горивата се намалува за 2,5 денари по литар. Вака одлучи денеска Регулаторната комисија за енергетика. Со одлуката се врши намалување на рафинериските и на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 6,52, односно 4,17 проценти. Новата цена на Евросуперот од 95 октани од ноќеска на полноќ ќе изнесува 62,5 денари за литар. Евросуперот 98-ица ќе се продава по цена од 64,5 денари за литар. Евродизелот од ноќеска на полноќ ќе чини 48 денари, додека литар екстра лесно масло за домаќинство ќе се продава по цена од 36,5 денари за литар. Со одлуката на Регулаторната комисија за 1,176 денари за килограм се намалува и малопродажната цена на мазутот М1 и ќе изнесува 25,206 денари за килограм. Како причина за намалувањето на малопродажните цени на нафтените деривати, од Регулаторната комисија ги посочуваат за 6,85 одсто пониската просечна цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена и за 0,94 одсто понискиот курс на доларот во однос на денарот. Новите цени на нафтените деривати ќе важат во следните две недели.